Народе македонски, за какви идеи си ти? Дал го разбираш светов како поле за културен натпревар меѓу народите? Или го разбираш како гајде или кавал? Или како дудук? Како тебе, народе? Абе, Сашо, зошто си го нарекуваш народот дудук? Па не е коректно еден водител да го навредува својот народ, не е коректно. Но понекогаш е неопходно. Народ што дозволил на секои 30 метри да има казино, кладилница или продавница за пари во својата држава, а да нема фабрики, е дудук народ. Народ што дозволува годишно да му се исцицаат милијарда евра од коцкарниците, кладилниците и продавниците за пари не е дудук, ами дудук пар екселанс. Ако на тоа се додадат и преку 400 милиони евра пари од камати на банките, околу 300 милиони евра неплатени од извршители, јасно е дека јажето се стега околу вратот полека, но здраво, и прашање кога некој ќе го бутне столчето и ќе останеме да висиме ко колбаси. Еве вака да ве прашам, нели на сѐ се огледаме на Американците како наши најголеми сојузници и пријатели? Нели? Е па што мислите, дека Американците се глупи кога дозволиле коцкање само во Лас Вегас и Атлантик Сити на 300 милиони народ? Глупи се. Па не можеле и тие да направат во секоја зграда казино и секое сабајле наместо да одат на hard work, правец у казиното позади темни стакла? Влези у 7, излези у 5 по ручек. И како што вели рекламата, кој игра, добива. Си доаѓаш дома со добиеното, ама не кажуваш што добиваш. Дека добиваш еден така подолг. Па откако ќе ја потрошиш платата, следува заштедата, па кога ќе ја спичкаш заштедата, ги коцкаш парите од децата, од мекици што ти се, нели, од родендени. Па кога и нив ќе ги прокоцкаш, се зајмиш кај пријатели, па кога ќе ги искоцкаш и тие пари, одиш право во продавницата за пари за бескаматен кредит кој расте како квасец, и така сѐ додека не ги продадеш колата, станот, златото од дома, не. Секој мора да учествува во таа златна милијарда, не се заебавајте, греота се тие фирми. Па гледате дека постојано се закануваат дека ќе ги отпуштеле тие 12.000 вработени, дека тие се приходна индустрија, дека се многу важни за стопанството. Да ви кажам нешто, вие сте важни само за себе, своите газди и ајдуциве на власта. Утре да ги отпуштат сите 12.000 вработени, ќе се вработат во КАМ и други маркети и ќе зимаат повисока плата. Во нормални смени нема да имаат работа со криминалци и коцкари, туку ќе се заебаваат со киселото млеко, дали му е поминат рокот, или со пензионерите, онака, дали нешто е поевтиното денар или два. Побарувачката за работна сила во Македонија е огромна, а и вашата индустрија не е производствена ниту трговска. Вие не создавате вредност, кажано капиталистички, вие не сте ни услуга, немате ни производ. Вие не сте игри за забава, тоа се игриве на PlayStation. Вие сте коцкарници во кои луѓето што изгубиле надежта од власта и државата се надеваат на малку среќа, при тоа губејќи многу пари. Откако тоа ќе се случи, одат во продавницата за пари да земат повторно пари со камата и да ги изгубат кај вас, губејќи онаа малку надеж што им преостанала. Ако кај вас се добиваше, вие немаше да работите, ќе затворевте. Ама кај вас се губи, добива тука и тамо некоја будала почетник, инаку како да објасниме онаа милијарда годишно што ви е официјална заработка? И тоа е еден магичен круг, коцкарници, хладилници, продавници за пари. И по некоја чорапара тука, сиротиња, што ситно да си купи овој 3 за 100 чорапи. Ајде сега да ве цитирам вас. Замислете дека сте татко и сабајле тргате пешки на училиште со своето дете по Партизанска и налетувате на коцкарница. Од неа излегуваат некои испиени типови, пеплосани во фаците, крв во очите, со празен поглед, туп. Демони излегуваат вака од нив, демони. Со темни подочници во 7 часот, а малиот ваш ве прашува: „Тато бе, шо е ова, не сме учеле за ова на училиште?“ А ти му одговараш: „Види, сине, ова од кај што излегоа чичковците, едно прекрасно место каде што луѓето играат и добиваат пари и се забавуваат, гледаш колку им е забавно, колку среќни излегоа надвор“, а тоа демоните вака овдека На рамења вака им седат, вака. А тогаш малиот ви вика: „А чичковците, тато, добиле пари, сега ќе одат да ги однесат кај нивните деца.“ Нели, гледајќи ги чичковците како пребираат по џебовите за да најдат ситно за автобус, ти подголтнуваш и сега нема што да му кажеш на син ти, му велиш: „Сине, ајде да ти купам еден бурек со месо наму“, а тој: „Не сакам бе, тато, таму не е убав, земи ми од бурекчилницата кај кладилницата.“ „Чути, викам, добро е, барем бурекџијата останал до кладилницата.“ „Аха, аха, тикви шарени останал. Затворил и тој бе. А од дуќанот го направиле продавница за пари.“ Денес, синко, ќе јадеш дури на ручек. Освен ако не сакаш пред да не викне мама на ручек, да пишеме по едно ливче, бе, Ѕволе, Кецу 2, Твенте 2 од 2, 3 плус. Мислам, со тие парите што требаше бурек да купим, бурек и така нема, продавницава затворена. А, сине, идеме. Деновиве ми текна на една гениална реченица на Миле Паника за македонскиот подчинет менталитет. Миле му се обраќа на еден копиљ: „Абе, знаеш како се прават глупи деца?“ А малиов вика арогантно: „Не, бе!“ „Па, оди бе, прашај го татко ти.“ Е, нашиве модерни генерации во изминативе денови полудеа по чипсот Такис и по сокот Прима. Прима, го Прима. Добро. И се би било тоа океј, под девизата, нели, младост, лудост. Нели, се да се проба. Само ако чипсот Такис немаше 40 грама и не чинеше 400 денари. Исто како и лименката Прима од пола литар газирана портоколада, 800 денари. За пет лути компирчиња и пола литро газирана шеќерна водичка, во време кога луѓе претураат по контејнери, а општеството е во колапс. Во време кога деца немаат доручек, ручек или вечера и се лечат со СМС пораки. Очигледно модерниве татковци на новиве генерации направиле многу глупи деца. Многу глупи. Исклучително глупи. Да се разбереме, тука не мислам на сите татковци и на сите деца. Ама што бе, тутурутка треба да бидеш да дадеш 400 денари за 40 факинг грама чипс? Абе, од златен компир бе, дечки, да не го прават чипсот. Абе, муќнете малку со тоа тинтарите бе. Абе, не бидете ко да ве праел овој глуп татко. Да не го барале тој компирот со кучиња и свињи ко тартуфи шо бараат, па да мора да е толку скап. Па кило компир е на пазар бе 40 денари бе, 10 пати помалку од 400 денари, односно според пресметката овој компир би требало да чини 10.000 денари кило. Ако го продаваат као тој чипсот. Какви тартуфи, какви бакрачи бе. Исто и со тоа сокче на Прима. Пола литра оранжада, овај, рекламирана од некој амерички јутјубер, значи тој курац на бициклу, курац на бициклу са издишаним пневматицима. 400 денари бе. Абе, мислиш дека пиеш некое виски забораено на 3000 метри под вода у Титаник? Па сега као ти си влегол со тој, овој, како се викаше тој режисерот што го снимаше Титаник, си влегол, си го нашол шишево, си излегол горе на површина, го отвараш, го пиеш, 100 и кусур години старо, 110, 120 години старо. Или некое вино од асталот на Наполеон, пример, ти донесат. Кога го изел калапот таму у Русија. Е, 7 евра, бре, лименка, бе. Абе, седум психијатри треба да ве прегледат, бе, цел конзилиум психијатри. Ама реков, не се нервирам појќе. Не се нервирам појќе, така реков. Кај Гол Хасан, таму и сите Турци. Јас и мојот маркетиншки тим решивме затоа да направиме наш производ. Откако видовме дека сакате да го такис и сакате да го примате, ние решивме да пакуваме наш пијалок за идните генерации скопски глупи деца и други, нели, во Македонија глупи деца. Ова е традиционален, напоменувам, се работи за традиционален македонски пијалок, но ние го ребрендиравме, го, овај, амбалажа, у нова амбалажа го ставивме, нели, во лименка, да биде тоа многу помодерно. А нашиот производ, она што ние го правиме и што мислам дека ќе ги потрефи вкусовите на сите, нели, глупи деца во Македонија, производот е фактички пакуваме солен салеп у лименка. Солен салеп. Таков. Густ. Бел, убав. Лигав. Ако стапнеш на него, можеш да се лизнеш, да паднеш на теме, незгодно да се повредиш, скршеници, ово, она, череп. А, зошто е солен? Тоа бе сега, бе. Да, бе, тоа ви е мистеријата. Од кај сега салеп па солен? Зошто е солен? Па, солен е затоа што животот ни е благ. Премногу благ, сладок, сладок живот. Долче вита, прекрасен. Па нели малку да смениме, бе, доста ни од благо, бе, благо, ова, благо, благ живот, благо, благо е, благо. Дај нешто солено, бе. Затоа што ние како нација обожуваме салеп, бе. Абе, секојдневно голтаме салеп. Само кришум, кришум, тоа не е нешто што можеш ти салеп на јавно место да го голташ. Мора да, а се интимност треба негде. Вака на отворено, проматкај, проматкај, отвори лименката, окей. Ако те испрска полиција или гради, се салеп е. Органска работа. Ќе се исуши. Можеш да го избришеш. Али битно е да натегнеш и гтш, гтш. Тоа фуче салеп, фуче, фуче. Полн со белковини, минерали, јаглехидрати, протеини, витамини. И не смееш, бре, тоа е толку убав напиток, бе. Абе, не смееш да дозволиш да ти капне на страна ништо од лименката кој пиеш. Солен салеп за секој граѓанин во Северна Македонија. А ние веќе како професионалци разговаравме со една компанија да ни го полни, само ни рекоа не можело на лименката да стои македонски солен салеп, затоа што Грција ни го земала поимот македонски. Знаеме, јас им реков, им вратив на забелешкава у мејлов што ни ја пратија, го знаеме тоа, свесни сме. Па солен салеп пија и нашиве овие у политичариве, што беа у Преспа, ко ни го менуваа името, да, тамо имаше солен салеп на трпезата после потпишувањето, тоа, и тоа. Ама капка не остаа нашите да капне, преубаво беше, мислам, стварно, и Грците тоа, каков салеп еден им спремија, им сервираа, тоа, свака част. А Грците нормално, Грците си пиеа узо, дзадзики узо. Тие бело, ама и нашиве бело, нашиве малце побело, погусто, овие малце така по... Добро, мраско ќе ставиш узото и оно малце ќе згусне, ама не како салепов нашиве што им дадоа да го пијат, не е толку густо. Ама како вика старите, кој што си заслужил. Затоа на нашиве после уста не им се отвараше ко се врати од Преспа. Од толку салеп многу што изголтаа, тоа им се враќаше назад и ко се вратија после нивице тука, многу, многу не збореа ги, немаше по медиуми, нели, тоа им се враќа салепот назад, да. Ама јаки се они, а они имаат неверојатни капацитети за да голтаат салеп. Ма чути што ми текна! Чути што ми текна на идејава, од секое лошо излезе добро, ко што вели нашиот народ на Фейсбук. И децава е убаво да ги учиме од мали нозе на органска храна. Не тамо некои вештачки глупости, Такис прима го прима. Не бе, го примивме ние Такис одамна. Сега е време за солен салеп од лименка. И да не се секирате. Пошто, нели, тој ќе се рекламира као солен салеп од Северна. Така? И нормално у тој случај веднаш Северина ја ангажиравме, се нафати да го рекламира, вика имала искуство со солен салеп и на телевизија, на видео, на ова, на она. Да, и дека рече дека може тој, нејзини искуства, нели, да ги примени и во нашава кампања. Ја додуше за тоа прв пат слушам, викам, кога се Северина на видеоклипчиња нешто голтала солен салеп, не ми текнува, ама добро. Викам, не, зашто не и верувам, мислам. Така. Магарешка кашлица, кокошкино слепило, кравјо лудило, свински грип, птичји грип, овчји сипаници, мајмунски сипаници. Што е бе следно? Ало, телешка треска, зајачка тахикардија, студена муда од лабуда. Ме у пичку матер! Од која знаеме за себе, сите се плашат од нас. Се огласи пред некој ден министерот за унутрешни органи и одвали една огромна мисла достојна за претседателски кандидат на екипата во заминување. Сите го погледнавме онака накриво, а заменикот министер од Doing Business само му се насмеа со крикот: „Хој ти, леле, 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 леле.“ Пам, пам, пам. Лап, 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 машки стап. Лап, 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 машки стап. Јас сум Сашо Тасевски, а ова е Преку Тасевски шоу. Ова шоу не се прави да се покажам јас колку сум паметен или колку сум голем патриот. Не треба сам на себе да си се докажувам. Ова шоу се прави за да ни се отварат очите и да се обидеме да ги исправиме, нели, неправдите. Исто така, секој комичар ги кажува работите онакви какви што се, а не завиткани во обланда. Освен оној Зеленски. Е па, војна, опустошена, поделена, која има 15 милиони бегалци во ЕУ и светов, која е пред тежок воен пораз, која загуби 23% од територијата кои никогаш нема да ги врати, која уште кој знае што ќе загуби, доби зелено светло за преговори со ЕУ. А ние? Ние добивме еден Дик Трејси. Уа! Дик Трејси во ладна вода. Осми дел. Ама ние сме навикнати на Дик Трејси. Уа! Уствари, ние го лапкаме Дик Трејси. А! Си го лапкаме Дик Трејси, Трајси. Европа ни го начука Дик Трејси до крај. Немиен. Кој знае по кој пат. И така, СДС, кој што смени име на државата, кој што договара со Бугарија по бугарчување на македонскиот јазик и историја. Дик Трејси! Договара промена на име на јазик само за влез во ЕУ. Беа во Брисел, се вратија со купус кисел. Па добро, сеа не баш, што се вика, со празни раце, баба ми викаше: „Кој ќе си га бара, тој ќе си га најде.“ Се вратија со еден поголем компир, очите да ти истечат колку е голем. Многу е голем. Не требаше да спомнам Дик Трејси. Или не беше компир? Абе, битно на Дик, битно на К беше. А јеби га. Стариве знаеа многу животни мудрости. Наравоучение: не е опозицијата виновна, Таче, туку работата е во тоа што предавниците никој не ги почитува баш заради тоа што се спремни на секое предавство за да остварат цел и да останат на власт. Предавникот, на крај, е секогаш презрен од неговите работодавачи. Ќурко една американска! Така ти тепам, од мило ти га викам вака. Поголем срам и дебакал од овој не можевме да доживееме. Таче, после ова треба веднаш да си дадеш оставка. Ама нема да дадеш. Ти не знаеш што е морал и доблест. Ти всушност не си ни политичар, не си бил во кампања, не си имал програма, ти си клон на Заев. Дик Трејси! Тоа е таа струмичко-кумановска врска. Тоа е еба мамата на Македонија, сељаци и сељоци, ама за испумпување пари од државата сте цареви, посебно со косовариве у тандем, и за правење на голема држава, ама не наша. Автопат кон Албанија, милијарда и 300, и тунел кон Косово, 200 милиона. Трансверзала криминала. Или трансверзала голема Албанија без Македонија. Пардон, Северна. Сите од СДС заслуживте колективен презир и плукање, амеби квишлиншки. Вас всушност ве боли патка, се враќате пак на своите плати од 150.000 денари, додека ние ги броиме ситните пари денеска за лебот од 43 денари. Си викате: „Не битен ни датум, ни преговори, само ние да муземе и да лапаме она што ќе остане од ДУИ, нели?“ Ете ви ја вашата ЕУ, превртлива, злобна и лицемерна. Какви реформи, какво судство, какви бакрачи, бе. Таа ЕУ прави како што ќе им кажат САД, тие се главните ебачи на ситуацијава. Секогаш кога има добра ситуација за Македонија, тие и го ебат моментот. Ова е познато од корпоративниот свет што тие го измислија. Тоа се САД, бе, нашите сојузници што ни го сексаат мадерфакерот на 33 години веќе. Ама вие како познати пуси сингер само дувате и лижете: „Black pussy, smelly pussy, вакви пуси, онакви пуси.“ И чекате да прсне солениот салеп. Што не ги прашате сега зошто седат на страна и фаќаат сеир додека ЕУ и Бугарија ве тртат каде стигнат? Ги заболе тој Дик Трејси, ги заболе нив за нас. Истиот оној Дик Трејси што го лапнавте у Брисел. Лапни си дик и трај си. Влада на Република Северна Козебина. Гласи пред некој ден министерот за унутрешни органи и одвали една огромна мисла достојна за претседателски кандидат на екипата во заминување. Рече одважно: „УДБА не постои.“ Сите го погледнавме онака накриво, а заменикот министер од Doing Business само му се насмеа со крикот: „Хој ти, леле, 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 леле.“ Ова „Ој ти, леле, леле“ беше само мал крик на накарадната вистина за нашата полиција и нашите служби во Македонија од 45-та до денес, со посебен осврт во последниве 30 години. Се очекуваше само некој ревносен џандар кој не искача од едно место на министерот да крикне: „Сите сме УДБА! УДБА е нашата судба!“ Е, тоа веќе би било прав слоган на право место, затоа што УДБА е длабоко вкоренета во сите нас и таа е дел од македонското генетско наследство, а за албанското па и да не спомињам. Неј се, ако за Македонецот важи дека има најмногу предавници по глава на жител и дека од тројца Македонци едниот е војвода, другиот комита, а третиот кодош, равенката тогаш е многу едноставна. Предавници плюс кодоши еднакво удбаши, цирка пола население му доаѓа тоа. Па како тогаш, министре, нема УДБА во Македонија, кога пола население ти е УДБА, бе? Да не зборам да вие од ДУИ што се суди и муди и што порано биле на листата на УДБА, бе. Ги знаете сите, се правите мутави. И што е својствено за удбаши? За нив е императив се и секого во секое време да продадат заради лична корист, демек штитејќи ја државата. А, дефиниција par excellence. Да повториме. Удбаш е некој кој е подготвен да предаде, искодоши, па дури и лиши од живот и имот друго лице, притоа бивајќи убеден дека работи за доброто на државата и службите на државата. А, ако може ова ви звучи нешто познато, нели? Значи го сменија името во име на државата и службите притоа се убедени дека го прават тоа за државата, но на штета на другото лице, во случајов народов, кој полека го губи и животот и името. Дали лажам? Ја мислам, не. Ај вратете се сега уназад да видите што се ве убедуваа во интерес на државата, а цехот го плаќате вие граѓаните, односно сите ние заедно. Дали државата ви ги плаќа новите пасоши? Јок. Дали губите здравје и пари? Да. Па по што се разликува онаа УДБА од оваа наша црна судба? По ништо. По ништо. Лоп, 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 машки стап, лоп, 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 машки стап. А плюс, службите си тераат со разни криминалци што добиваат пасоши, па со разни плачовци, ове, палчовци, плачковци, што убиваат деца и кого уште не, кој знае каде ќе заврши таа приказна. Од старите сме слушнале дека некој удбаш го отерал некој чесен човек на Голи оток, само за да му ја напучи жената. Го пратил на Голи оток за да му ја напучи жената. Да го збардиса додека тој чука камен на Голи оток. Од снимките на Зајко, звани Жуто комбе, слушнавме како модерните удбаши ги праќаат мажите по задача, додека им ги напучиле жените. Ги сакал, ги сотреле, море. На мадина голи, мазни, брчени, ги клаеле, ги напучиле, ова. Исто, бе, исто ко порано, исто фашисти, комунисти, овдека се вика СС, овдека се вика фри секс. Исто, бе. Проблемот е што УДБА живее во секој Македонец како варијанта за успех. Така УДБА ги формираше левите партии во Македонија. Па кога виде дека нема да може вечно да владеат, бидејќи се хохштаплери и лопови, ги формираше и десните партии во Македонија, па и партиите на центарот. Ај, видете дека во основачкиот одбор на секоја партија во Македонија има по еден удбаш, pardon moi, бивш полицаец, така е модерно да се каже, а ако нема полицаец, има кодош со досие, а ако нема кодош, има некој Александар Антиќ од диаспората. Од Швајцарска, така, да. Сума сумарум, не постои политичар кој не прошол низ рацете на службите, дел нашите, дел од овие од кадето, ама УДБА си е УДБА, бе, таа е вечна, неуништива. Никој не може да ја напучи УДБА. УДБА ги пучит жените на овие што ги праќат на голи, она. Ама УДБА никој не може да ја напучи. Никој! Таа само го напучуит народот кај стигнет. Затоа, министре, сите сме УДБА, пардон, сите сте УДБА. И знаеш вистината во што се состои, дека УДБА сѐ уште постои. Да живее УДБА! УДБА е наша судба! Лап, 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 машки стап, доба, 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 лап, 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 машки стап. Кажала дека кога првата вакцина што ја примате е AstraZeneca, а втората BioNTech Pfizer, нивото на антитела се зголемувало многу повеќе од очекуваното. Може, значи, комотно после на инфективно без маска да се шеташ и со тоа болните три пати православно да се љубиш. А ако се муслимани, можеш и рака да им бациш, и тоа непрскана со средство за дезинфекција. Интересно, пред некој ден имаше во медиумите дека некој наш прво го вакцинирале со AstraZeneca, ама после му бапнале Спутник. Од ова изгледа не се прават антитела, зашто Неџат Јовановиќ го нема одобрено овој шприцер од вакцина. Може само Астра со Pfizer да се меша и Џонсон и Џонсон, тоа шампончето, и толку. Нек си се мешаат тамо Руси и Кинези, смета Неџат. Спутник и Синофарм може. Ама со таа после можеш до душа да мезиш и пржен лилјак со водка, имаш антитела ко антихристот лично. И Синовакот не се меша. Они така е лајт, лесна комбинација за сиромашни. Да не се буна дека ги акнале со дестилирана водичка, па ај ќе ги акнеме со Синофак. Заев објави дека можело да се оди во Грција и со тест за антитела, ама Грциве таков шприцер не признаваат. Само узо и метакса, односно само сертификат и прц тест за 2600 денари. Може ќе попуштат ако се пријавиш дека Македонија е Грчка и дека е соседна земја кој што си пишува уредно на таблите кај нив. Или ако кажеш дека си пријателска земја со државјанство три цртки или популарно кажано РСМ. Тоа РСМ мене ми звучи искрено како Ракометен сојуз на Македонија, ама екипава што е на власт го форсира демек ќе се одомаќинело, како порано СФРЈ што се одомаќинело, нели? И никој повеќе немал да не вика Југославија, Македонија, де, разбирате што мислам. Мислам дека дефинитивно на граница ќе не пуштат ако ко луѓе си се кажеме дека сме од Скопје, дека сме педери, циганос или малака. Ау, се извинувам за ова циганос од напред, им се извинувам на браќата Роми, ама сценаристов на емисијава рече дека морало така да речам, затоа што така нему му викале кога купувал некаде гиро во Грција. Само го цитирав. Така веројатно ќе се смилуваат да не пуштат и со прележана корона. 100% антитела, без вакцина и тест. Или можеме да им ги пратиме парите по Western Union, а ние ќе дојдеме некоја друга година. До година, следната година, после 3 години. Еј, златен Охрид, шо убаво е тамо. Ги нема овие проблеми. Има само охриѓани. Само. Е, сега ми е навистина преку Тасевски. Се надевам дека малку ве опуштив, можете слободно да одите на спиење и сонувајте ја Македонија онака како што ја замислувате.